Вчера во спортската сала во Кочани се одиграа женските надпревари во кошарка жени од основните училишта. Првиот надпревар подобри беа кошаркарките од основното училиште Свети Кирил и Методи, кои постигнаа победа против екипата од основното училиште Никола Карев со резултат 38:6. Кошаркарките од Никола Карев беа поразени од екипата на основното училиште Ванчо Прќо Делчево со резултат 10:25. Гостинската екипа од Делчево загуби од екипата на основното училиште Свети Кирил и Методи со резултат 41:20 и со тоа пласман за понатамошните меѓузонски надпревари обезбедени добрата екипа од основното училиште Свети Кирил и Методи. Денеска пак се одиграа зонските надпревари во кошарка за средните училишта. Средното општинско училиште Гошевик Кентиев беа подобри од екипата на средното општинско училиште Ванчо Прќо од Виница и победија со резултат 52:27. Кошаркарите од Липчо Сантов ја победија екипата од Виница со резултат 56:21. Во финалето игра екипите од двете средни училишта од Кочани, од кој пласман за меѓузонски надпревари добија средношколците од средното општинско училиште Липчо Сантов, победувајќи ја екипата на средното општинско училиште Гошевик Кентиев со резултат 46:26.